почитувани претставници на Владата на Република Северна Македонија, претставници на дипломатскиот кор и бизнис секторот, почитувани ученици, драги гости, почитувани дами и господа. Уметноста уште еднаш ја потврди својата големина и моќ на обединување, а вештите раце на ликовните уметници за упатување на силни пораки. Добре дојдовте во пречистителната станица и дозволете ми посебно да ги поздравам уметниците кои на бетонските површини им дадоа нов лик и на учениците од основните училишта во општина Струмица големо благодарам, кои преку нивните дела покажаа, а нас, возрасните, не потсетија за нашата одговорност, за значењето на водата како еден од основните природни ресурси. Како општина на која што заштитата на животната средина во овој современ начин на живеење и е приоритет, без двоумење ја прифативме партнерската понуда на Здружението за третман на води на Северна Македонија за реализација на културно-уметничкиот проект „Уметност и вода, магија на животот“. Овој проект е финансиран од Европската Унија. И денеска сме навистина горди на делата од овој проект. Горди сме и на оваа пречистителна станица, која е изградена од средствата од ИПА фондовите и согласно со регулативите на Европската Унија, и е прва во државата со која што општина Струмица го решава проблемот со отпадните води. Ќе продолжиме и понатаму да иницираме и поддржуваме нови проекти со кои ќе обезбедуваме квалитетен живот на нашите граѓани во чиста животна средина. Благодарам.